Лилјана Златуровска, контрареплика. Ви благодарам, почитувана колешке, на репликата. За жал не можеме да ги избришеме зборовите кои што ги има искажано министерот во врска со народот, со македонскиот народ, кој што кажал дека за жал е искомплексирана нација кој што, не знаејќи од каде потекнува, која е историјата, своите корени ги бара во Александар Македонски и во античкиот период. Но еве зошто не му одржавте лекција на вашиот премиер или лидер Зоран Заев, кога во една, случајно, не знам дали беше интервју, кажува дека Платон и Аристотел, треба да му кажете дека тие не живееле никогаш во исто време, биле седнати, замислете, значи реториката на премиер, во пијана состојба и ја формирале Македонија. И сега што правиме, колешка? Што правиме? Значи, дајте ве молам. Значи, не можете да избегнете од она што го направивте. И затоа ќе си го носите како товар до крајот. Благодарам. И идните поколенија ќе говорат за ова.